za svoj te pravdi. Tebe živo davame, o Makedonijo. Makedonija! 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 Makedonski v ulici kažavme, ne, za toa nema veće da govorime. Izbori! Сите заедно велат, требало да се избере спикер на собранието на Република Македонија, а ние од овие улици деновиве ќе го повторуваме. Да, треба да се избери, но веднаш на истата седница, како втора точка, треба да биде распуштање на собранието и распишување на нови избори, локални и парламентарни избори. Да, ние сме Европа и сите добро да знаат, не постои друго, без најцивилизиран начин протестираат со желба да ја зачуваат собствената татковинжи методи на уништување на државите. И уште еднаш ќе ве прашам, дали ние имаме име? Имаме! Така е, едногласно, имаме име! Ние имаме име, ние имаме сон, ние имаме знаме, ние имаме дом. Ние имаме небо. Ние имаме сонце. Ние имаме земја. Македонија. Makedonija, Makedonija, zemlja najmila. Makedonija, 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 zemlja čudesna. Za nea živeme. Makedonija! Izbor, izbor, Makedonija!